Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите сандоканови очи. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи. За бела смеса, 150 грама путер, 70 грама шеќер во прав, 3 лажици млеко во прав, 3 лажици кокосов ликер. За прелив, 100 грама мелени ореви, 100 грама шеќер во прав, 100 милилитри рум. За црна смеса, 250 грама путер, 200 грама шеќер во прав, 100 грама чоколада за готвење, 4 лажици какао. Потребното време за подготовка на овој десерт е 40-ина минути, не сметајќи го времето за ладење. Започнуваме со подготовка на белата смеса. Во сач за матење ги ставаме путерот, шеќерот во прав, млекото во прав и ликерот. Матиме со миксер додека смесата не стане пенеста. Почнуваме со подготовка на преливот. Во длабок сач ги ставаме мелените ореви, шеќерот во прав и румот. Мешаме со лажица додека преливот се соедини. Почнуваме со подготовка на црната смеса. Во тенџере на оган ги ставаме путерот, шеќерот во прав и какаото. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица. Откако состојките ќе се растопат, го тргаме тенџерето од оган. На чинија редиме хартиени корпи. Со раце земаме од смесата од преливот, формираме топчиња. Ги ставаме во корпите. Потоа со помош на две лажици од корпите нанесуваме од белата смеса. Ја ставаме чинијата во фрижидер за смесите да се изладат и да се стегнат. Ја вадиме чинијата од фрижидер. Со лажица ги дополнуваме корпите со црната смеса. Повторно ја ставаме чинијата во фрижидер, за колажите да се изладат и да се стегнат. Потоа ги отстрануваме хартиените корпи. Сандокановите очи ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со полукругови портокал. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 40-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!